Денеска се одбележува светскиот ден за борба против климатските промени, а сведоци сме сите дека се почести се катастрофите со несогледливи последици како резултат токму на климатските промени. На оваа тема реализираме линковско вклучување на колегата Никола Трајковски, кој што нешто повеќе ќе проговори за оваа тема со неговата соговорничка Мила Јовановска од Сдруженијето Биди Зелен. Доколку го имаме Никола на линија, ќе го поздравам. Никола, добро утро. И повелете со разговорот со твојата соговорничка. Добро утро. Добро утро, Сузе. Поздрав до тебе, до целата екипа која што го реализира денешното издание на Македонија наутро и секако поздрав до нашите гледачи. 4 до 5 степени е моменталната температура во Скопје. Имаме навистина студено утро. Топла препорака до сите вас кои што се подготвувате да излезете од своите домови, облечете се слоевито со оглед на тоа што максималната температура во главниот град денеска околу пладне би требало да достигне до 22 степени. Изминатиот период имаме навистина студени утра, а вистински пролетни температури би рекол во текот на денот кои што се движат и над 20 степени Целзиусови. Големи температурни разлики кои што во одредена мера се должат токму и на климатските промени. Како што најавивте и вие колеги од студиото, денеска се одбележува светскиот ден за борбата против климатските промени, кој што има за цел преку низа активности да им укаже на граѓаните токму за оние негативни последици од климатските промени. Колку сите ние сме подготвени да се бориме со климатските промени, колку државите имаат сериозна волја на глобално ниво да направат нешто повеќе на ова прашање, се само дел од прашањата кои што утринава и ги поставувам на Мила Јовановска од Сдруженијето Биди Зелен. Добро утро и добро не дојдовте во утринската програма. Добро утро и вам. Ајде за почеток да објасниме за нашите гледачи што всушност представува светскиот ден за борба против климатските промени и зошто истиот е важен токму во глобални рамки. Така. Овие денови кои имаат за цел да одбележат некој повод, се со цел да се подигне свеста на локално, како на национално, така и на светско ниво, за почесто да зборуваме околу во овој случај климатските промени. Што е тоа што ги предизвикува и што може да направиме за да ги намалиме и да се адаптираме кон последиците од климатските промени. Глобалните истражувачи прогнозираат дека климатските промени ќе доведат до сериозно зголемување на температурата на земјата и сега тука имаме различни сценарија. Оние по-оптимистичките се дека ќе има 1,5 степени повисока температура, па до оние помалку оптимистички до 4,4 степени повисока просечна глобална температура се до 2100-та година. Верувам дека ова се податоци кои што сериозно треба сите нас да не загрешат. Така, како што напомена и ти пред малку, имаме некои температури што не се својствени, еве на пример сега за месец ноември, каде што се велиме месец мај или пролет во ноември. Меѓутоа мора да напоменам дека општо мислењето на граѓаните и на луѓето е дека кога ќе видат една промена или една нетипична појава во сезоната, тоа одма го врзуваат со климатските промени. Тука мора да напоменам дека за да констатираме и да докажеме дека навистина станува збор за климатски промени, мора тие промени да ги следиме во рок, односно во подолг период од неколку години. Е сега, таквите истражувања докажуваат дека последниве 10 години се најтоплите досега и дека имаме драстично зголемување од година за година на температурите на глобално ниво. Кога зборуваме за климатските промени, зборуваме за пораст на температурите по индустријската револуција. Зошто по индустријската револуција? Затоа што тогаш се случува, откритието, иновацијата, согорувањето на јаглен за индустријски цели, а тоа согорување на фосилни горива на јагленот е всушност причината, главната причина на стакленички емисии во атмосферата, стакленички гасови кои што ја задржуваат топлината на планетата. Е сега, обично јас тоа го објаснувам вака попластично, замислете на лето кога колата ви е на паркинг, и надвор е некој 30 на 35 степени, меѓутоа внатре во колата е 40. Зошто? Бидејќи температурата, топлината е се задржала внатре. Тоа се случува и на планетата Земја, а тие стакленички гасови ја задржуваат топлината на нашата планета. И од индустријската револуција па наваку веќе температурата има зголемување од 1,1 степен. Што е значително брзо покачување и затоа се сите светски напори и разговори да се ограничи
ова затоплување на 1,5 степени. Зошто, бидејќи како што и кажа, оптимистичките сценарија се дека човекот со ова развој на технологијата и со ова темпо ќе може да се справи со последиците од 1,5 до 2 степени покачување. На 2 степени покачување веќе не знаеме кои сте последици не чекаат. Знаеш што може да не очекува. Очигледно изминативе години се повеќе сведочиме на настани кои што можеме слободно да им ги припишеме на климатските промени. Тука би ги спомнале поровните дождови, шумските пожари, силни ветришта, високи температури, топлински бранови. Кои се оние последици кои што ги чувствува човештвото, но и нашите заедници генерално? Така, значи, на светско ниво зборувано, имаме еноно брзо топење на глечерите, односно на мразовите на јужниот и на северниот пол. Тоа понатаму предизвикува пораст на нивото на морињата, со што се случуваат поплави. Островските земји се најризични во тој поглед, бидејќи за неколку години може и да ги снема. Па од тука ќе имаме климатски, така наречени климатски мигранти. Значи, луѓе кои што бегаат од својата земја затоа што или им била поплавена, или веќе нема вода за пиење, или нема вода за да ги одгледуваат нивните култури, да имаат храна. И понатаму тоа предизвикува на светско ниво пореметување, односно предизвици како од еколошки, така и од социјален аспект. Значи, кај нас во Македонија имаме ризик по водите, значи, за значително намалување на водите во реките. Потоа се поретки дождови, меѓутоа тие поретки дождови од друга страна пак ќе бидат посилни, со што ќе се имаме ризик на поплави. А пожарите се индиректно предизвикани од климатските промени. Зошто? Затоа што тоа се подречја кои што, кога нема вода, се сушат и се едноставно пресуви и секоја мала искра може да предизвика до големи пожари. И за уште едни важни аспекти кога станува збор за климатските промени, имено неодамна Данска стана првата членка на Обединетите нации која што понуди директна помош за сиромашните држави кои што се погодени од климатските промени и слободно ќе констатираме дека ова не беше пракса барем досега. Постои ли некаква законска одговорност овие побогати земји кои што реално повеќе придонесуваат за климатските промени да се натераат да имаат поголема одговорност токму кон ова прашање и колку се почитуваат на дел оние глобални договори кои што се склучува токму во борбата со климатските промени. Каде заглавува работата токму со спроведување на истите? Светските разговори се една голема гломазен систем, каде што секоја година се собираат сите политичари, донесители на одлуки на светско ниво за да разговараат што ќе правиме со климатските промени. Како да го одржиме ова затоплување да не биде над 1,5, односно 2 степени Целзиусови. И сега тука едно ќе се договорат, а секоја година истото се повторува. Ова климатско финансирање, односно финансиски средства од побогатите земји за посиромашните, зошто побогатите, бидејќи тие побогатите земји се оние всушност кои што ја движа индустријската револуција. Тие се тие одговорни за најголемите емисии на стакленички гасови. И сега правично е да зборуваме дека тој што ја направил штетата, треба и да надомести за истата. Па тие финансиски разговори за климатски финанси се зборуваат одамна, уште во 2009 година на овие светски конференции се зборуваше за некој фонд од 100 милиарди долари да се наменат за земјите кои што не само треба да се научат како да се справат со климатските промени, него на вистина да ги покријат штетите и загубите што ги имаат од овие катастрофи. И сега била навистина неистрпна темата, но да, за жал времето ни е ограничено. Имаме просто за уште едно прашање, она што исто така актуелно треба да се напомене дека од 6 до 18 ноември во египетскиот град Шарм ел-Шејх ќе се одржи 27-та конференција на Обединетите нации посветена токму на климатските промени, на која што представници од повеќе од 200 земји ќе одлучуваат како понатаму во борбата против климатските промени. Наку со што може да се очекува од оваа конференција?
токму финансиското, климатското финансирање. Токму тука се очекува да се зборува повторно за тоа колку богатите и развиените земји ќе вложат за да ги покријат оние штети и загуби на ранливите земји. Тоа минатата година во Глазгов не се постигна тој договор, се избегна некако дипломатски, е оваа година, бидејќи во Египет, е во Африка, континент кој што е еден од најранливите, најпогоден, така, се очекува да се начне токму таа тема и да се донесе некое решение во таа насока. Мила, благодарам за одвоеното време и денешно за гостување во утринската програма на Македонската телевизија. Дефинитивно, борбата против климатските промени е заедничка одговорност на сите нас. Така, ви благодарам и вам и на вашата редакција што ги следи често и ги известува граѓаните на оваа тема. Остануваме посветени во континуитет да известуваме за климатските промени и последиците од истите. Благодарам уште еднаш. Колеги, тука го одјавувам денешното линковско вклучување. Поздрав од паркот на франкофонијата во Скопје. Никола, ти благодарам на вклучувањето утрово во Македонија наутро, екипата на Македонија наутро на терен.